se koji den na radio pela. Učitovani slušatelji i gledači na Pela, dobar den. Петок 11 часот, резервиран термин, време за историјата на Прилеп, она историја, спортска историја, а сега фудбалска историја по-конкретно, бидејќи гостин во нашето студио, наш соговорник, на моје задоволство, е фудбалската голманска легенда на Победа и некои други клубови, тоа е нашиот сограѓанин Тоде Тодоровски. Добар ден, добро ни дојдовте во нашето студио. Добро ме најдов и за многу години да се гледаме и да се слушаме и мило ми е што после некое време пак ќе можам да кажам од моја страна од мој период што го имам поминато во Победа, како сега си сограѓанин и жител на градот, во однос на фудбалот, посебно во однос на Победа. Во моје време и сега, во која состојба се наоѓа клубот. Да. Да се подсетиме пред се на оние убави моменти што сте ги поминале, а тие се многу, па сега јас би издвоил некој. Па ја оставам на вас, ако сакате, вие морате да им поставите прашање, ако знам дека сте и ве голем любител на фудбал и сте и вие ко мене заедно сте ги гледале, сте ги сочувствувале тие моменти на Победа од некои големи утакмици во тоа време, можам да кажам дека дерби утакмици со нашите конкуренти, ривали, било до таа тогашна Југословенска втора лига, било во понизок ранг како Победа била со конкурентите. Има многу такви моменти. Јас би извел, би почнал вака. За мене еден најголем настан, спектакл, тоа е од 1977 година, да. 8 мај, так. Поточно. Еве, има наслов пред мене од извештај во Нова Македонија, Драги Драголјуб Башевски, Скопјаните надиграни и победени, Победа Вардар 2:0. За тие помладите да ги запознаеме, бидејќи тогаш Вардар со евентуална победа во Прилеп одеше во прва лига, а единствена пречка, проблем за Вардар беше Победа. И тие 20.000 колку беа таму гледачи на стадионот. Значи 2:0 го победувате Вардар. А што е уште поинтересно, вие одбранивте и пенал на Драганич. Така. За да биде тој резултат. Ајде, подсетете се на тој меч. Па вака, тој беше голем спектакл, пред, како што кажавте вие, преку 22-3 публика имаше во Прилеп. А можам да се подсетам, зошто, да не кажувам, предходниот, тоа беше предходниот дел од првенството, а есенскиот дел ни игравме во Скопје. Имаше некои провокации од страна на тали тогашни комити, не знам, и иритира нашата публика, зашто многу и тога публика одеше од Прилеп во Скопје, може да кажам по 2-3 во Скопје и полуградски стадион беше. Сиграше... Што се случи тогаш? Да. Каква провокација беше тоа? Ама провокација тие не извадува, да не кажам, бидејќи Прилеп мајмуни изнесува мајмуни изведе на стадионо и овие наши... Ама нашите... вистински мајмун, да, жив? Да, да. И облечен во дресот на Победа? Да, облечен, да, во дресот на Победа. Таа утакмица, на навреда, да, сигурно. Таа утакмица, можам да кажам дека во последните минути изгубиме, не ден еден беше. Утакмица, ама во 90 некој Рајчевски мене ми направи гол, оддалеку избоксирав топката, дојде му падна на нога на 25 метра, таков шут, значи можам да речам дека Митев ми играше бек тогаш, не успеа за да е, а беше многу квалитетен играч, не успеа да е, да е, да извади од гол. Таа утакмица е најмногу за републиката. Ко дојде овој надпревар, а на Вардар му треба бодови да влези, беше во конкуренција со Трепча, од Косовска Митровица, а Победа, наш дека во тој период имаше многу добар тим, можам да кажам, подобар од Вардар и од Трепча, која влезе после Трепча во прва лига, но од други причини Победа никош не можеше да влезе, ние видовме ситуација зашто не може Победа да оди во прва лига. Прво кочиница беше Вардар, заради некои си средства во тоа време, бидејќи се делува на клубовите, друго во прва лига да бидеш. И многу имаше конкуренти на Победа, кој покрај еден Вардар, да не кажам, ама имаше и од српските екипи, 4-5 екипи, кои стално беа конкуренти, а тоа беа околу, да не кажам, Раднички, Крагуевац, Бор, Приштина, Трепча, Земун, Галеника, Рад Београд, кој фактички бевме во иста лига и тие секогаш не можеш ти да играш Победа, играш секогаш против 5 или 6 екипи со кои треба да
да ги победиш или тие може во еден момент да ти, нормално тој фудбал ти одзема еден бот и од тие причини не можеш победа да оди да влегува во, во прва лига. На ова утакмица што вие спомнавте, нормално бидејќи беше таков амбиентот, на Вардар му треба тие два бода. Но како што кажав, победа имаше феноменален тип покрај одбраната, начело со мене, ама имаше навала, феноменална навала. Е само кажа... момент да го спомнем и составот на ова нова средба за победа. Значи Тодоровски вие сте да. На голот, потоа Мечев, Митев, Дрвошанов. Да. Исто така Момировски, да, Гоце Момировски. И на кого викаат Келтанек, Келтане, според син на поко, на покој се според татко во Келтановски, да. Потоа овде Глушевски, Петрески, да. Потоа Глигоровски Ристо, па Магдески, да. Маневски, Ѓорѓиовски. Тоа така, станува збор за Рубин Ѓорѓиовски и исто така Николовски, Ѓоко. Ѓоко, да, поранешен играч. Тоа е составот кој... на победа на овој меч, да. Инаку двата гола ги постигнува Ристо Глигоровски. Ристо Глигоровски. Ајде така. Сега да продолжиме, значи еден извореден состав, додека и за Вардар исто и Вардар беше извореден, извореден состав. Појачани беа на на голот Филиповски, да, се сеќавате, така, вашиот така, колега од така, спротивната страна. Така. Така. Потоа Груевски, така, се знаеме дека еден Перица Груевски, феноменален центрхалф. Па Андреевски, да. Спас, Спасовски, да. Дојчиновски, Крил Дојчиновски, репрезентативец на светско првенство во да. Во Германија, така. Беше во составот на една Југославија. Така. Потоа Јаневски, Димитровски, Кочо, Кочо. Методија Спасовски, Методија десно крило. Секулов, да. Драганич, Драганич, Крстевски, Рајчевски, да. И Зубац. Да, и значи Зубац. И тоа е еден извореден тим кога успевате да го победите. Так. Што се случи? Значи кога излеговте на терен, како амбиент? Кога излеговте на терен, публиката, значи како победа, тога имаше феноменална публика, навијачи феноменални. И за мене, од секојаш, додека играв за победа, ми беше многу важен првиот контакт, кој ќе излезеш на терено, и сите играчи ни чекаме како не прифаќа публикава. Публикава нормално беше заљубена за победа, немаше не само тие, него и граѓаните во Прилеп, кои не живеа со победа во тој период, јас додека играв. И првиот контакт беше феноменален, и нормално од нас се бараше ние дел да мора да победиме, да играме чесно и поштено. Иначе можеше ние да му пуштиме ако треба на Вардар да не победи. Ама победа беше таков клуб што секогаш утакмиците ги играше, значи спорски, реално без. А и тука јас да ве надополнам. Во разговор со еден ваш соиграч, мислам дека беше Ристо Ѓорѓио, Ристо Глигоровски, за овој надпревар исто му постави прашање, па како тоа победа да не му пушти на Вардар, бидејќи Вардар е еден да. Клуб македонски да се бори. Тој вели и да сакавме, ние немавме такво лице пред толку публика, пред 20.000 дошле на стадион да помислуваме на такво нешто. Точно е, точно е тој Григорски, точно тоа кажал, бидејќи ние имаме обврска према публиката, да играме за публиката и ние секогаш играме да задоволиме публиката. Нашата публика беше на, во тој период така научена да ние мораме и такмиците да ги добиваме со кога играме во првите 15-20 минути мора гол 2, ако не направиме тогаш публика малце се врте одреден дел публиката или ќе вика поне од играчите ова не се станува нестрплива. Али на ваква утакмица кај што беше то точно е така. Јас ја да не кажам дека имаше инсунации дека ќе му се пушти на Вардар, некои играчи дека сака да му пуштат на Вардар да некои спекулации. Да, спекулации такви, ама не може се потврди. Дури јас сега можам да изјадам слободно дека и се сумња и на мене дека јас како голман нешто најлесно можам. Секогаш почнува од голманот. Да, секогаш почнува од голманот и некој од брмените играчи. Нема да постави нога, ќе пушти еднаш дека да и тоа. Но тоа не се случи, тоа му обеќавме дури дел од раководството пред да истрчаме на теренот на неколку и тренеро, тренер ни беше Петаковиќ, кој одлично не спреми, мислам, не е цела Петаковиќ. Сезона. Петаковиќ феноменален тренер беше. Победа во то време земаше најдобри тренери во Југославија, можда меѓу 10-те најдобри тренери во победа иде тренер. Значи имаше избор, избор кој тренер да, да дојде да, во победа. Да. И нормално такмицата, како што знаете, вие заврши 2-0.
Дури Вардар имаше пенал ситуација, дури престрого досуден пенал, судијава, не знам дали тука може да... Бошко Ангелковски. Его, Бошко Ангелковски, Скопјанец. Тој мене, дури можеше мене да ми направи, суди. Да ми можда, ако беше пенал чист, онака, класичен би, јас ко појдов така, тој падна играчо како... Јас му се побуни малце на судија, тој имаше да покажи жолт карту, дури ако сакаш и црвена, ма виде дека престрого, само да го отвори резултатот. Драганич шутираше, му го одбрани в пенало и то ние уште добивше по голема кураж, да, дека морам ти треба се добие такмица. То, Барда, цел стадион, како цел, да експлодираш? По експлодираше цел стадион. И то беше на голот, кај што е, да, беше та, како да, земја. Да, на стариот дел, вамо кај што е просторите на 11. октомври, на таа та страна. Таа ни беше, ние секојаш победа, езеваме, прво езеваме таја, ова, у ствари Вардар ни езеде, иначе ние секојаш имаме контра, кој пред да почне такмицата, моја страна беше, да речеме, ова кај со облекувалните, а во второ полувреме на другата страна. Ова страна, бидејќи тука најногу се тренираше она фудбалско, што се вика интервен, ова комбинации навалата со голманите, сутирање, центрирање, се то на таа страна и таа беше таа страна која во која најногу голови паѓа на таа страна. И затоа Вардар не зеди таа страна, ама ете таму пенал, втората страна, втората второто полувреме, точно не знам, точно не може сетам сега. Феноменални два центар шутој, Ристо Глигоровски беше експерт за тоа, како центарфор, еден дали со глава, друг со шут, 2-0 и ги победивме, Вардар, знаеш како. И од тога, од таа утакмица бидејќи, нам дека Вардар на одреден начин и фудбалската федерација тогашна на Македонија на победа и се на одреден начин не само на нас како играчи, него и на клубот му на одреден начин му се осветуваше на одреден, зошто Али тоа е фудбало, во фудбало знаеш дека ако си подобар ќе победиш, а не значи дека ти мора да ја добиеш такмицава. Зашто се работеше и за други, не за други клубови, другој. На Вардар ретко му се случувало некаде да загуби. Да, така беше. Во таа втора лига, и секогаш бил конкурент за прво место. Така беше. И сега ова некако звучеше како да, сензација. Да, сензација, да. Ама тие знаеш дека победа имаше квалитет. Вардар ништо не беше квалитетен тим од победа. Ева, ако ти кажам, јас... За тоа беше и дерби. И дерби. Јас, кој дојде во победа, неколку играчи, на чело со Часлав Божиновски, тренер кој дојде, фактички дојде во јас заради тоа во победа најмногу. И шо е сакав кој клуб, и да влеземе во прва лига. Еден Кочо Димитровски, кој што требаше, ме убедува мене дека и Кочо Димитровски дојде во победа. Само Николовски дојде од победа, што кажат и Битолчанецо, Ѓоко Николовски. Ѓоко Николовски, да, играше лево крило за Вардар. Инеше требаше, тој и уште ден двајца дојат во победа, не дојде. Само јас дојдов, Ѓоко, иначе Кочо беше карика главна во Вардар, везен, преден, везен, најшираше. И Кочо не дојде во Вардар, во победа, а само Часлав дојде. И Часлав не убедуваш дека ќе дојде тој, и Часлав победа го зеде Часлав заради тоа, како тренер. И Часлав беше тоа во тоа време еден од подроби тренери во бивша Југославија, прабивша Југославија, мислам се, таја Југославија. За публиката спомнавме уште нешто, некои интересни работи. Например, кога победивте со Вардар и, со, и на други да. Надпревари, се случуваше пред соблекувалната каде што треба да излезите, да си да. Заминете од да. Стадионот. Ве чека и во мрак. Да, така беше. И јадници луѓе сака да ви честитат. Да, да ви честитат. Ние контактираме. Пред секој такмица беше така. Ако победа не победи, случајно да киксираме, публика не чека... Да не кажам 500, да ви искрити, да вичи, да вичи кој или ќе на градат, или ќе на, знаеш дека, сите сака да има контакт. Така беше, во град, кој ќе излеземе, ако не победиме, или ако имаме некој лош резултат, не можеме да се појавиме два дена, три дена, друг да и воспоставиш не. А иначе во победа, во тоа време, се док... кај да појдиш, и во фирми, и во ова, и во некдек институции, само што се понеделник поминува и се зборува само за наредната утакмица. Како ќе игра, со кој состав, како те. Тоа, ну, знаеш дека, победа беше не за умилен клуб, не само за Прилеп и Македонија, него за цела Југославија. Ако ти кажувам јас дека, ние кога сме одиле на припреми во Сплит, нас не пречекува како, не знам како ти кажам, како Сплитчани и Далмација цела, како имаше респект према победа. За како... победа се слушаше многу пошироко од да, колку да. И во Македонија. Имавме контакт и со нив тие, со пример, сме били во Сплит неколку пати, на припреми таму и на полјот со Вардар, со Хајдук, пријателски утакмици, имаме изиграно таму на помошни терени и ова.
самите спричани се чудеа вика како може вика кога ќе дојде понеделник отвараме спорт гледаме како може Прилеп и Прилеп да има публика колку Сплит. Дали се чудеа луѓето вика и тоа за тоа беше позната. И ги го знаа цел состав на победа. Не само тоа него од кај да појдеш во цел Југославија се знае тога, знаеш како кој игра, што игра, како игра. Дал гол, не, тоа е тоа беше што знам. То време не може да се врати, не знам дали ќе се врати во Прилеп. Вас се понесуваше многу таа публика. Да. Тој амбиент. Да, да дадете не 100 и повеќе од можности. Точно така е. Ама бидејќи во Прилеп кој одеше противник, во Прилеп згодиравме, сите се чудија за публиката, да не сваќаш. Сите има и задоволство да играт таа публика. Значи одма гледа. Одај чека да гостува во Прилеп. Во Прилеп да чека, бидејќи знае дека во Прилеп ги чека рекорден број на публика. Па во тогаш на бивша Југославија, прва лига, многу екипи нема, има по 2-3-5 во Прилеп 20-15. Немаше Прилеп победа и игра со нај испод 7 до 10.000 12, а дерби секогаш имаш многу на 20.000 публика. Сега да предлагам нов меч за мене многу интересен, тоа е победа Беласица од Струмица 1979 година, бидејќи победа за жал, како што рековте вие, имаше одмаздувачки так политики и победа ненадејно отпаѓа од таа втора лига следната година. Да, знам, и ако ви кажам како отпадна победа, тоа па, е тоа па, трагедија. Но повторно се враќате за една година да вратим, пауза. Да. Е, сега, за да се вратите, придонесе ова победа над Беласица, точно. Но не ја спомнувам со победата, туку пак публиката. Публика, да. Победа Беласица, некои смета дека рекорден број на публика. Еве пред мене е извештајот на Миле Талески, новинарот во Спорт. Победа на прагу друге лиге на Српско-Хрватски. Победа Беласица 3-1. И овде, само да видам како пишува, гледалаца, градски стадион Гоце Делчев, гледаца око 25.000. Да. И сега овде пишува и стрелци на головите. Да, настески набрај голови, има настески брда биде голгетер, тоа настески со слободни ударци. Значи, настески пишува дека дека стрелци конески, да, настески, Златко. Настески, два гола. Два значи гола Конецки настес. И Настески, два гола. Два гола. Значи за нив Митев сега игра за Беласица. Митев и Дрвошанов. Две дали во Дрвошанов и Секулов. И Секулов, да. И Статов исто. И Статов, да. Еве го составот на победа. Тодоровски вие сте на голот, Ѓорески, ми се чини беше од Битола тој. Да, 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 Ѓорески цел. Потоа Атанасовски. Добро. Потоа Николовски. Добро. Глушевски, Мечев, Петрски, ова е Лазе Петрски, да, значи како предходно што спомнавме, Црвески, да, Ѓорѓиовски, исто така, Рубин, Рубин, Конески, ова е, ми се чини, е Златко Конески, Златко Конески, потоа Василевски, да, тој е Сусулевски, Сусулевски и Настески. И Настески. А додека за Беласица и Статов, да, ваш колега на, да, спортивната страна, така и Статов се врати од Холандија, од прва лига, да, холандска, од Утрехт, од Утрехт. Потоа и Статов Василев, потоа Митев, да, Андреев, Дрвошанов, да, Костадин Секулов. Да. Постоа другиот Митев, значи двајца Митеви има, двајца Секулови, да, Никола Секулов, потоа Андреев уште еден, и да, тие се двајца, па Милков, да, Георгиев, да, Стојков и Стојанов. Да. Значи, еве ги едни одлични состави, да, на двете, да, екипи, да, тие... и не случајно 25.000 пишува, да, дека имало, да, 25 публика. 25.000 точно така. И на таа утакмица исто беше одлучувачка утакмица, беше за враќање на втора лига. Беласица и кој победува веќе и влега нормално, да. И дерби беше. Ние со таа утакмица, значи заслужено ја добивме, немаше што прво, тоа Настески се сеќам на Истатов му направи дали еден или два гола од слободен удар. Со тој Настески јас како голман и Сусулевски. Инаку да кажеме дека Настески од Охрид. Од Охрид, да. Настески, Сусулевски со мене тренираја после секој тренинг,
може да изведува по, ако ти кажам, по 100 слободни ударци, и му викам, ако мене ми правите гол, да знаете дека на секој голман од Југославија кој да ја поќе му направите гол. Толку беа верзирани, то настески, така го верзирав, да, мислам, со тренинг то не се добива така. И настески на таа такмица направи два гола. Ако сеќаш и друга такмица, многу јака такмица, Софака, Београд. Да, Петаковиќ игре. Петаковиќ играше, ова не Петр, овај репрезентативец десно крило и други. Илија Петковиќ. Илија Петковиќ. Исто настески му направи истите, ама на врнешливо време исто така на слободни ударци. Значи можеше да направи. Тони на Умовски, кога бевме тренери ние со то си ние Тони, јас сум го терал 100 пати да шутира и Тони на секој втора утакмица, втор трет правеше слободни удари гол како сега Меси што ги прави. Су Вилис подкопано так, да. Тие се мајстори, ама, за мајстори, да. Мајстори. Ама со тренинг ако не тренираше, не. Ништо не е случајно. Ништо не е случајно. Значи тој треба индивидуално после утакмица или посебно да тренира со голманите, со ова живи зид средат или тие помагала или ако треба живи, живи. Преку нив ако шотира гол, мора само на таков начин. Во Победа се тренираше феноменално. Ние трениравме, не знам ја денеска, јас сум, не одам 10 години да гледам никој тренира како тренира, ама сум близко живеам до полигоно, пластичното. Јас не можам да седам ни 5 минути не гледам. Да, бидејќи не е она, тие не тренират она што се игра денеска, врвен фудбал. Тие да имат се да гледат тренери кои се таму, то такви тренинзи треба да му дават. Ние во то време тренинзи има кој што ден денеска се копирани тие тренинзи ги спроменуваат најголемите тренери во светскиот фудбал. Истите тренери од пред 30, 40, 50 години, тие се тренинзи. Само поусовршени, бидејќи сега имат подобри услови, подроги имат, да не кажам, знаеш дека. Иначе не е фудбалот нешто друго. Работењето, тренинго е многу важен. Значи Победа беше еден сериозен клуб, да, сериозен. Но сепак јас гледам секогаш да ја спомнат публиката како најкарактеристична публиката некоја беше одлика. Победа без публика не може да се замисли. Не може да замисли. Ја не знам сега дали ќе се врати публика Победа да направи добар тим, да може. Тоа во прашање се средства. Тога градот беше моќен, стопанството беше моќно. Сите сака Победа, сите издвојува пари. Победа имаше пари. Немаше проблем. Ама имаше и публика. И сега да има таа публика Победа, ама да има тим, тврдам дека Победа ќе биде еден од најдобрите клубови во Македонија. Од публика ќе се издржува. На овој напред кој го спомнав со Беласица, еден сега покоен навивач ми спомна една случка, бидејќи беше некаде летото почнуваше, крајот на првенството се ближеше, Победа Беласица. Да. 79-та година, тој бил на садење туту на нива, да, со својата сопруга. Меѓутоа, имале два коша расат, едниот кош го насадиле, останал уште едниот кош. И сега му вика на комшијата дека јас морам да одам на фудбал, овај кош останува, да, так, ти го дадам едниот кош, так, што остана расадот. Так. А тој не бил љубител соседот и му вика, зошто да одиш на фудбал, шо е работава толку? Му вика, не мора да одиш, насади го. Како не морам? Цел град оди на фудбал, така, а јас најзагрејан морам да одам на фудбал. Ако не го земиш Расадов, јас ќе го превртам Вендек. Тој му рекол, јас не го земам, ти насади си го. Не го сватил сериозно. Овај го гледа сатот, заминува на фудбал, да ја гледа Победа Беласица, така, го превртува кошот Расад, така, за Победа. Точно. Дали вие имате такви сознанија за публиката? Како немам такви сознанија, пример, јас и Победа кој ќе играше, се знаеште, колона на луѓе, уште пред еден сат, два, како, се, река, како река, одеа на стадион. Се знае дека идат на стадион. То цел град немаше проблем. Еве, јас во една прилика, може ми тоа да окажам, дека бидејќи живеам под касарни таму, во еден период бев спречен на него такмици да играм, бидејќи имав градев куќа со мајстори. Нормално мора да биде газда таму, ме ослободува после. Депрдини си тренерови, ка добро, слободен, ајде, вака и вака, мора да видам таму. Замисли дека јас, зидаме куќа, ватураме плоча, до кај сум јас под касарни долу, кој ќе направи Победа гол,
До таму се слушаше екот на публиката дека да поздрави гол. И знаев дали победат ја победи и дека да правила гол, така? Го знаете резултатот? Резултатот према тоа, према одзивот, према шансите, ама кој ќе е гол, веќе готово се знаеше. Значи тоа беше толку ерупцијата на навијачите, на навијачите на победа. И тоа еден пример е така, јас кога... А иначе, и кој ќе заврши такмица, колона, луѓе се враќат дома, секој дискутират после како шо кој од фудбалерите дал максимум, не дал максимум, грешка, пример. Во моје време, знаеш дека, прво, на удар беа голманите. Јас сум правил некои грешки, ама не да направам така кардинална грешка, да речем, па да го оштетам клубот. Иначе, се знаело, изгреши и од голманот, знаеш дека, голманот е прва карика во клубот. Никој не може да ја поправи. Не може да ја поправи. Ја може да му исправам на сите, ама мојата грешка никој не може да ја исправи. И нормално, ако грешам, се вика дека е. Значи, квалитет на голман е во оној момент да, кога е стварно некоја шанса има противникот, тога да ја отклони или да ја спа, тога значи, се преокренува резултатот. Значи, има такви на 0-0, 1-1, 1-0 и тогаш нормално клубо е, сите, е тоа, а не може тој да брани после феноменално, ама кој ќе примиш таков гол, кој загори резултатот, знаеш го, то се одразува на морало на целата екипа. И затоа, да речеме, по мене, ја не сум бил голман, голманот е после тренеро, првата карика во тимо. Тренеро ја кажува тактиката, вајабаре во моје време, пред потакмицата да кажува за противникот сите квалитети кои му се, на кој играч се обратуваш, како треба да играме, дали пресинг, дали плитка формација, во тоа време се играше 4-2-4, 4-3, да речеме 3, и не, комбина, ама нормал су задачи обавезно, и со коректор, последен играч, али тој, после тоа, готово тренеро, некако сега не му допушта на тренерите сега да се движат па да може да командува во тоа време. Знаеш, не смееш да стеш, ако стани тренеро, доди, ќе му покаже црвен или ќе му казни судијата. Да седи на клупа. Што... Сега немаше во тоа време во моје. Сега е воведено тоа. Сето тоа е воведено, еве колку години, може 10-15 години, воведено во моје време. Не смее тренерите да стани од клупа, били близко помошникот, ако нешто сугерира, може да го поменува, а сега може да командува, не може, гестикуларно може да командува, да дојди. Има... И зато таа улога јас ја превзел во победа и во другите клубови. Голманот. И голманот, имате од голманот почнува акцијата, кај голманот завршува. Дали ќе убрзам играта, дали нема да убрзам играта, од мене зависи. И јас и дали сум ги повлекувал некои играчи, ме слушаа, има што ме слушаа, и немаше проблем. Не сме да се остави така играч, пример на прекид, скратени корни. Секој мора да се испати свој играч и мора да имаш уште еден кој што се знаеше тога кој е, имаше, секој ние се знаеме со сите екипи, кој е, да речеме, скокар со глава, кој мора него двајца да го обезбедуваат. Ме сваќате? Во контра не смееш, а победа, знаеш дека толку години играше во втора лига, за втора лига може било, во толку не во македонска, колку во втора, ама се знае со сите екипи, се знае кои ние се противници, кои е најдобрите нивни играчи. Мора да ги соприш на оден начин. Било таму, било таму. И како и нашите. Пример, на Ристо се знаеше. На Ристо, ако му ставаш лепак, еден, двајца, тешко ќе излезе. Ама ако го оставиш еден на еден, брз, контра и во скок еден на еден, ќе го наскока. Знаеш, да не кажам, Гоце Манески, десно крило таза, Јове Магдеј, во моје време, му протури 30 метра диагонала. Значиш, од една страна му пратура контра, победа беше многу, тим кој ше играше многу и дома, кој ќе одземе мене топката, бекоите готово ти доа, мече, кој ќе земи топката, за мече може да кажа, цела публика стануваш, знаеш дека ќе ја однесе до преку центар, како сега ше да држиме, еве гледам модерен футбол. Туше тогато се играше тако футбол. Таа сезона 1979-та, кога се играше победа Беласица, во последното коло, а ова е показател дека вие и на гости привлекувавте многу публика. Да. Во последното коло Југококта, да, тогаш се викаше ова Македонија, така, Ѓорче Петров. Ѓорче Петров, во, да, Ѓорче Петров, Југококта победа 1-2, со овој успех вие влегувате во втора лига. Значи, ова е 79-та година, последното коло, каде што Црвенски го постигнува победоносно гол од корнер, од корнер. А вие исто така, како и цела екипа, сте заслужени за тоа, бидејќи Ѓорче Петров сака да победи, да се спаси, да, од отпаѓање. Така беше. И овде пишува 7000 гледачи,
рекорден број на публика за такво мало место како така, што е Ѓорче Петров, таа населба. Така беше, така беше. Се сеќавате на тој амбиент, сигурно? Како не сеќава на тој амбиент? Мечев беше капитен тога како најстар играч. Црвески го направи и тоа во 90-та минута и некоја голот. Тоа е за антологија, да што вика, таков гол од корна, тоа значи може само да направи квалитетен фудбалер. Црвија беше добар фудбалер, таков шут, ама тоа сето со тренинг. Успеа од корна да му направи гол, а иначе пред тоа имавме неколку шанси на 1-1. Феноменално бранеше нивниот голман во тој период. Не се можам сетам се на името, не беше лош гол, одбрани неколку зицери. И ова дојде 90-та минута некаде, 90-та Србски од корна успеа да му не успеа голман да ја извади од топка, што значи со топка натре, ми тоа беше победа. Во тој период покрај Беласица конкурентни беше и Пелистер. И Пелистер може да влезе. Да ти кажам какво се случи. Пелистерци сметајќи дека ние ќе изгубиме таму, веќе прославуваја, бидејќи дома играја, значи направија тако, направиле се, не знам дали во епинал, не знам каде, после ни кажува. Беа сигурни дека ќе бидат второлигаш. Да, второлигаши, дека тие ќе влезат втора лига. Му пропадат се до творство која победа, ние победиме, после дојдеме во тогашна Липа, цел град беше победа нормално, од таму се вратиме во Липа, публика, сите, беа во Липа, и оние најверните. Не пречека. Не пречека сите, победа даде вечера на сите, кој што сака да се јади, да се пие, да се прослави, нормално. Тоа беше враќање во втора лига. Тога беме со Пелистер. И Пелистер имаше кандидатура. Исто така дерби такмици во тој, дали во таа година или после, или во втора лига кој влезе Пелистер, исто така играме во такмици. Ја мислам дека со Пелистер имаше најмногу публика, повеќе и од со Вардар. Така имам некои информации, други ове, ева како вас. Се зборуваме за тој надпревар. Само предлагам сега една музичка нумера, малку да се одмориме. За тој надпревар со Пелистер сега што го спомнавте. Да. Твои љубови, сите момци неверни.
време те спомнува. Секој ден слушајте и гледајте Убав ден на Радио Пела. Значи, продолжуваме онаму каде што застанавме во разговорот со нашиот почитуван гостин Тоде Тодоровски, фудбалска голманска легенда. Спомнавте предходно еден меч, дерби, можеби најпосетен во историјата на фудбалот во Прилеп, тоа е победа Пелистер 1981 година на 15 март. Победа Пелистер 3-1. Овде гледам дерби пред 25.000 гледачи, еден извештај, чинам дека е во Весникот, да. Вечер. Тука е Гоце Манески со фотографија, да. Негова, бидејќи тој е средец на сите три гола за победа. Еве да прочитам само некои детали од овој меч, значи составите. За победа Тодоровски, значи вие сте на голот, потоа пишува дека е Глигоровски, да. Исто, добро, Глигоров, сигурно е грешка, би требало да биде Глигоровски, па Котески, Орде Котески, да, Орде, да. Исто тука е, па Димовски, па Ѓорѓиовски, да. Сигурно е тука Рубинче. Рубин Ѓорѓиовски, но една фигура фудбалска, Илија Најдовски тогаш, да, се појавува, подоцна станува еден голем играч, да, голем играч од светски калибар, да. Во Црвена звезда, да, исто така играш и во, да, други клубови. Потоа Петрески, рековме Лазе Петрески, да. Гоце Манески, стрелецот на сите, да, три гола, па Јовче Магдески, да, Јове. Па Глигоровски, изгледа овде Глушевски е сменет со Глигоровски во состав, видба, да, на која, да, грешка. Значи Ристо Глигоровски, Сусулевски, да. Исто така Конески, овде чинам дека е Конески, Златко Конески. Имаш и друг Конески, не. Миле Конески, значи Златко. А, Миле може да биде. Може да е Миле Конески. Може, да. И исто така, мислам дека е Милосовски. Милосовски, да, и тој, да, Златко Милосовски. Значи за Пелистер, Димитровски, вашиот, да, колега на спротивната, да, страна. Исто така, од составот на Пелистер можам да го издвојам тука Драги Канатларовски, да, играше, да, за, да, за Пелистер, да, подосна, да, и тој голем играч, да, репентативец. За, да, но има и други, ше два тројца, два Вардар што појдува, да, од Пелистер, беа исто игра тоа. Десни, од навалниот ред. Да, тоа се, навистина, едни играчи кои што, дали, дали, исто и Лямчевски играше. Да, Лямчевски. Ама Лямчевски, халф полутка тука, нешто, десно крило, види, кој е десно, дали, и то, или... Пупалевски имаше еден. А, тој беше и капитан, еден најдобар играч му беше. Значи, еден состав кој конкурираше за прво, да, место, да, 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 во ова лига, да, за да влези во втората, да, лига. Да, да, но победа поуспешна, нова, да, дебил. Да. Ајде, подсетете се и на тој амбиент и на таа содржина од напревар. Да, Пола Битола во Прилеп и победа кој ќе играше во Битола, Пола Прилеп оде во Битола. Нормално, имаше 25.000, кој што кажавте. И таа утакмица исто така беше одлучувачка за влегување, за враќање во втората лига. На таа тогаш ни беше кој што кажав тренер Мома Илич. Ние бевме скоро искусни играчи, мада и Пелистер имаше искусни играчи, мислам и добри играчи. Наум Бутевски беше од Кајнив, да, тренер. Така е. На таа утакмица, нормално, таквите утакмици, знаеш, многу е жалосно да ги изгубиш, пример, плюс во Прилеп пред толку публика. Ние бевме толку мотивирани и овој тренер што не беше Мома Илич, беше таков тренер кој знаеше да ги мотивира. Еве пример, во таа, на таа таква тешка утакмица го центрхалф играше Илија Најдовски со 18 години. Ми играше центрхалф. И за да го коржи, да, да нормално неш неговото да, викаше, да, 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 да не да негово мислење, мислам пред утакмица и за време пристрчување, му вика сине, сите може не, овие нека прават грешка и ти можеш да направиш грешка, ама твојата грешка
никој ќе нема да те осудам, јас како тренер му вика. Тука е голманот, тоа деп искусен трет, бекојте мечев, секој ќе те коригират. Играј слободно, немој про... И стварно Илјо изигра одлично. Една, знам, кикс малце направи, јас му отклонив. Ако тоа, у почеток, так ми се сетјам, баш бидејќи, про полувреме игравме на голо, од кај што пелистер не изеде страната, на голо од кај што се обликувал на... Таа беше кикс, ама јас знаев дека го пратев, она нешто, дека трети бек, и то, ако ни го направи тој гол, инакво ќе беше утакмицата. Или од таму така кикс се направи. После изигра одлично, со 18 години. Што да ви кажам и другите, Гоце Манески во тој, на тој, на таа утакмица беше, значи, играш утакмица, даде три гола. Гоце беше еден од феноменалните играчи, со Ристо бе едни од најдобрите играчи. Гоце, јас можам да кажам за Гоце се покојни, можда беше еден од најдобрите играчи во победа, во историјата на победа. А само толку не беше толку према публиката, него цине, беше ученик неговиот, беше и да намести, и да асистира, играше и во напад, и во одбрана се врати, се, Гоце играше се. Таков играч беше Гоце Манески во тој период. Мислам, овде е прогласен за играч на преварот. Да, беше се, на многу такмици играш, беа многу тандем. Магдески, Магдески, Манески, Ристо Григоровски. Манески е нормално по десна страна и оне со ние завртени топки, центар шуто, јаке Ристо и трча гол. Ама тоа беше уигран и тие, стварно беа уигран тандем. Ликата велеше дека со врзани очи тие тројца може да се прикат. Да, така беше тоа, ама тоа така и се тренираше. Ги знаете се тоа и не само така е. Значи го добивате овој меч го добиваме... и веќе тоа практично значи иако почеток на проектниот дел, меѓутоа практично значи дека победа се отворат шансите и навистина влезе во таа да се врати. Втора југословенска лига. Се врати, тога победа испадна, мене е нечесно, непоштено. Ако може да кажам како победа имаш и горе, ние знаеш како испаднавме на таа од втора лига. Ние имаме многу добри односи. Наредната сезона, наредната пак отпаднавте со Трепча последно коло. Па после. Е, овде, па добеше овде да, таа година кога победа испадна, но, се извинува, незаслужено. Предходната сезона, да. За предходната сезона. Да, за предходната сезона, за 80, втора лига, ние играме овде со Бор. Прво полувреме, победа 2-0 или водевме, не знам. Тие фактички, вика, не ни треба нас водови, не ни... И ние, знаеш како, случајно таа утакмица е изгубивме 3-2. Не, 4-3. 4-3 или така бе, 4-3. Не сеќам точно. Таа тие непланирани бодови на Стебри. Со Рад. Така. Со Бор. Со Бор. Со Бор 3-4. И Бор не влезе во прва лига, ето така, испадна, ето тоа. И последната такмица се играше во Мајданпек, победа играше со Трепчани 6-2, тепа мето такмица. Ама во тоа време немаш ска мобилни сега, ама телефоните сепак работеа. И тие... Имаше начин. Имаше начин како. Таму тие 0-0-0, знае дека и се чека да заврши такмицава и после го пуштат од центар играч на Титоград фактички, односно Мајданпек да направи гол и победа да, да е на таков начин. А ние немаме такви односи со тоа, да беше со други клубови немаше да се деси. Успеата да направи така но, и победа нечесно испадна. Па беше некоја политика. Но председателот Благоја Миновски сега, да, покој да. Во Весниците имаше изјавено и тоа ме воодушеви. Тој рече без разлика дали имаше некои задкулисни игри, да. Ние прифаќаме смирено дека отпаѓаме сега, да. Но не и викаме збогум, туку да. До гледање на втората лига. Да. Затоа се вративте веднаш. Одма се вративме, така за една беше, година. Така беше. Втората лига не и личеше без победа. Не. Па нема, не, така беше што на тоа победа беше долгоценет клуб. Во тие тогашни југословенски простори. Кај да се појавеше, сите ја ценеа како клуб, како ова. Може, затоа за победа можам да кажувам, се во суперлативи во тоа време. Јас сум играл и за друга екипа против победа, ама знам дека дереми беа. Ако кажувам дека јас кој играв за Приштина, победа Приштина, во тие 4 години ќе помина во Приштина против победа, тоа дерби беа, дали си игра во Приштина, дали во Прилеп, исто така публика многу. Еднаш ми кажуваме повозрасни љубители на фудбалов, вика цел стадион беше воодушевен прв пат, можеби и ретко се одушуваше од противничките голмани, да. Но еден од тие голмани на кои прилепската публика на противнички голман се одушуваше, тоа беше вика од Приштина, тоа е Тодоровски пред да дојде во победа. Да, ама јас се сеќавате на тој меч?
Како не седјам, на неколку такмици, такви овде дерби. Јас дурбе во Приштина, од победа, со победа, само една утакмица изгубивме, а и Приштина, една утакмица игра нерешено, победа во другите, значи, беа во корист на, на Приштина, али беа дерби так. На тие утакмици, мене беше мотивијат кој ќе дадам во Прилеп, биде јас пред да поедам во Приштина, само случајно не дојдам во победа. Дојде Арсов, беше во Брегалница бев, Брегалница тога на одреден начин беше во многу тешка финансијска криза и нас ние имаме договори сите, ама не ослободија за да не ги бараме на доместоците во то време, бе како а ние бевме еден полу-полу професионалци, имавме на доместоци плата и овона, клубо немаеше кој сака слободно. Бевме проговори со Раднички, со ФК Београд, со други трети, не успеавме. Арсов дојде, јас не дојдов, јас појдов во Приштина. Сваќаш? И Статов тога беше там дека и Статов си замина од победа. Ти Статов две години, толку ли колку бранеш и Статов, јас го знам од почет, неговиот почеток на и Статов. И замина победа, иначе јас од дете сум ја сакал клуб победа. Не сваќаш, и моите покојни браќа и све јас победа сум ја гледал. Вие инаку сте од Струшко? Да, од Струшко. Ја знам победа, ако ти кажам, 61-а, 62-а година, кога овде Црвена Звезда изгуби 3-1 од победа, дојде од игра со Караорман, јас сме во младинците на Караорман. Знаеш дека победа со Вар, со тогашен Караорман имаше страшен Караорман. Значи нешто ве влечеше за победа? Не влеч, како не, ама цел тој западен дел, мислам, југозападен или западен дел, навиваше за победа. Дали цело Битола и овие беа сите навија за победа. Вече Пелистер беше победен. Да, абе, победа беше. Ако ти кажам, преска што ги спомнат, тие неколку играчи од Пелистер. Вониф и Канатларовски, друга ја Канатларовски, го знам од дете, бидејќи служа војска таму и тренира со Пелистер. Бранам за младинскиот тим, го тепаме првиот тим. Канатларовски ми играе 10 хал. 4 година поминав таму. Мене ме молеа во Битола да останам. Да ми, ја би имав завршен факултет. И судија да бидам и шо сакам во ова, не. Ама јас залюен за победа. Ако ти кажам, патиштвијата, како да ја победа, тоа е не е за ова емисија, ми знам, много ќе ви догледшам емисијата, иначе тоа е историја е. Тие играчи на Пелистер кои стварно беа добри. Секоја полусезона, било мини прелазен рок или прелазен рок, идеја во победа се молеа не во Вардар да појдат. Тоа Димо Конјо беше прастил мината, други трети. Ама победа имаше квалитет, на Канатларовски не може да игра пред Дрвошанов. Да не кажам на десни крила, тие што и кажа, што спомна тука, на позиција десно крило и на позиција халф. Од Пелистер само Тричковски дојде да заигра, бидејќи Тричковски беше еден од поквалитетните играчи во тоа време. Другите не можеа дојат. Пели тој заигра, овие не. Не можеа Малкумина, значи. На Малкумина. Ѓорески тоа што дојде Ѓорески, после дојде како млад играч. Десен бек играше во овие другите во Вардар појде да стана главни играчи. Дојде и во Звезда да играти, така и натака. И онај Савески, ако знаете Савески што замина во млад играч. Тони Савески. Тони Савески во АЕК, каде таму? Е. Сите заминаа во Вардар, после стана добри играчи. Иначе не е проблем. Тодоровски, некогаш и да примиш гол како голман од некого, ти е задоволство, бидејќи тој великан на фудбалот. Да, да. Вие сте примиле гол од еден Еузебио на пријателски меч. Да, така беше. Дали се сеќавате? Се сеќавам да ти кажам. На тој слободен удар. Да, слободен удар, да, Еузебио. Овде кога гостуваше, значи, Њујорк со победа. Њујорк Никс. Иглс. Да, Иглс, кога се викаше, да, дојде ти на турнеја беа и дојде да играт со победа. Шекуларас уште беше играш исто така. Да. Мечев го чуваше. Не можеш ти покрив Мечев да играш така, значи, како, малце, значи, имаш еден мал инцидент, али... Да, така. Шекуларас, тогаш... како... ја упати топката, ми се чини точно во аголот. Така, точно беше да тука не, не можеше да одбрани ни Сеп Мајер. Преко живе зид, да, не. Така беше. Феноменален шут беше, вракли погоди, да, ја узебио, знаеш дека. И тој беше единствен гол што го примив. Единствен гол, така. Иначе, може да ти кажам, на таа такмица победа, многу голови му дадовме, не знаеш дека, тие дојде да мисли дека, да бе, не можеш да играте против така, ако беа врни, ама беа во години. Али, па беа активни футболери, не беа држиш дека. Не знам колку тепа ми... Слабни имена. 7-8, еден ли, така ли беше? 11 гола даде победа. Не знам дека, 11-1, знам дека многу. И пишуваше дека тоа е сензација, оти тие предходниот ден играа со Брегалница и победија 4-2. Така беше. Пред рекордни на публика, веќе се простуваше од
бригалница Шекулар. Да, така. Или му даваа некое признание. Така, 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 точно. И тие дојде овде, мислеа дека истиот резултат. Да, истиот да победа. Но овде победа е победа. Бидејќи ме навратите на тие спомени, може да ви кажам и се друга ситуација исто така. Денешна Спарта Прага беше на турнеја, ние бевме во Сплит на турнеја, му мислам на припреми, се вративме да играме овдека. Мома Илич не беше тренер, тога е таа година, што ви кажете. Спарта одигра и со Хајдук, не победија. Играше со Звезда, не знам, со некој врвни, дојава никој, дојда во Прилеп, а ние мора се вратиме, мора Прилеп, баше беше, терено беше малу снекова публика полно. Значи во зимски период. Во зимски период. Одма после припреми. Ние мора се вратиме, мора победа сака, публикава сака да ја види победа. Не може победа публиката да решиме два месеци да нема фудбал во прва. Нема трпение. Да, нема трпение. Ако треба на базен или си играше на во касарната, ќе викнеш противник да само да видат како се играше, дали се спремни. Публикава беа, што ти кажам, имаше една група на публика кој оценува работен, дали тренер добро работи, дали играчи спремни физички, тактички, сето. Значи ти имаше тако Значи има критички однос. Критички однос, да. Кон работа таа во победа. Да, одма. И дојдовме ние да играме со Спарта Прага, ни изгуби до многу екипи, дојде е победа Брен беше. Дојде да играе во Прилеп. 2:0 изгубија и вика после такмица, како ќе им во Чешка не победи, ова не победи, не победи една победа, 2:0. Публика имаше многу и тога, 16, може и фазла. Ем беше зимно време, може да е најдишта крај на февруар тука, пред да почне првенството. Да, да, сигурно, тоа го има документирано. Да. Штета што немаме снимки, бидејќи имаше телевизија Скопје, тоа се викаше, да. Имаше снимки и од победа Пелистер, и од победа Бласица, да. И од победа Варда 2:0, кога да. Обранивте да. Пенал. Сите снимки ги има во архива, би требало да побараме, да видиме. Ама ќе побараме, ќе видам јас понатака, ќе побараме јас, ако може. Тие се, наистина, едно богатство за нас. Да, да, да. А сега би... Сега, само едно, дали можам мимо ова. Знаеш, мене, ја толку години игра футбол и за победа, други или посебно за победа. Најмногу се иритирам и ме нервира кога приматот во македонскиот футбол, пример, ние победа Вардар, фактички победа Вардар беа дерби утакмици и таква традиција. Кој е направи тоа, али тоа само ова, дека Пелистер, Вардар, дерби, Пелистер. Никогаш Пелистер, Вардар не биле дерби. Биле дерби победа и Вардар, биле клубој, педен и два. Традиција голема. Да, традиција голема. Сега тие после тоа, она победа тоа, е направи, дека, е, Пелистер, сега кога слушам и сега, ва дерби, никогаш дерби. Традиција само победа. Тро победа Вардар. Или Вардар победа во Скопје. Еј, Вардар победа во Скопје. И во Скопје имало по 20 тигра. Како не? Еве една утакмица, ти кажав јас дека, не знам, ти кажав, ноќна утакмица беше колку публика им врнежливо време. Преполно публика. Не победи, ја ти кажав, тоа последна минута, Рајчевски ка направи, Гоце Манески исто го има шанси си, бранеше голман од Нови Сад за Вардар, тога Муто не беше тука. Тој ги спаси со феноменални интервенции, ги одбрани човекот, да, иначе треба да изгуба, наместо ние да победиме Стар Скопје, ние, е тоа е фудбал, знаеш така. Ајде на крајот да се подсетиме, во Приштина најзначајниот меч го имате, Бараш надпревар, да, за влегување во прва лига, прва лига со Осиек, да. А Приштина, еден стадион препон со публика. Имаше некои информации дека некои оџи се молеле за вас да влезете во прва лига. Ајде, почетете така, се. Точно, тоа беше 72-73 година, точно сетам, нам дека првенството. Ние бевме квалификации за прва лига со тогашен Осиек. Осиек беше тога добар тим. Тоа, неше еден главен играч му беше Петрович, тренер на Звезда, што станали во Полотка. Грња, други, значи има... Любко стар... Петрович. Да, Любко Петрович. Любко Петрович. И првата утакмица не игравме таму. Таму и изигравме 1-1. Значи поволен резултат извадовме. Да, поволен резултат. Извадовме поволен резултат. Бевме страшен тим, не ќе да играт многу утакмици, беше и Загреб да влезе во прва лига, ова Тито будучи не острети, сите избегаваа Приштина, бидејќи стварно имаме добар тим. И одевме на припреми со во на Приморје горе, одевме со Приштина и во контакт и игравме и многу такмици. И во Осиек извадивме 1-1. Плюс Хадри, Халф, не бе добар играч многу, изведуваше пенали феноменално. Ќе падне голмано, ќе ме тури така, тоа ги чекаш. На таа утакмица
промаши плюс на 1-1 пенал. И сега заврши такмица, ко заврши, овие публикава, мислам, тоа феноменален резултат за, за Приштина. Се најдека и подобри таму не надиграја во зоништо, што е фудбалски. Во Приштина реваншот се играше едно понедело дена. Мома Илич не беше тренер, Мома Илич наш малце тога не опушти да одере се не раскалаше, мислејќи дека ние ова, ба нема шта да и да, да, да играт и да додат во Приштина да играт. Во Приштина цело Косово беше на нога. На стадион, ако веруваш, беше стадион е на 25.000 примаше публика, до стазите беа публика само судијата со то овие утрактерите, иначе се ото немаше место уште колку да знам. Да, да, в терен. И дека ние бе ме убедени дека ќе победиме. Али види тука, јас се можам да кажам дека на таа утакмица нас не наместија, бидејќи Приштина беше, не сакаа да влезат во втора, во прва лига, други, од други причини, не од Косово, него од други. Ни го наместија за судија Рауш, од Варажтина. Да, Рауш и тројка, сето хрватска тројка, ти суди за, значи како е. Ние да паѓаме цело време, одма, што се вика, Шуица имаше неколку шанси. Може би составот да го кажам, што вие сте го спомнале во книгата на Драги Драголјуб Башевски. Викате, екипата ја сочинува Тодоровски, значи вие на голо, Чејович, Целина Хајдари, Трифунович, Цветкович, Костич, Дончич, Прекази, тренер ни беше Жарко Неделковиќ, значи така е, ово точно. Тоа време. Така. Така беше. Тоа ти се деш два пати игравме квалификации ние. Првата значи, година и втори втора. И втора Мома Илич. Да, со Мома Илич. Ова беше, кажувам, со Осијек, со Мома Илич беше. И, значи, тие самите играчи после такмица, ко заврши во Осијек, ние имаше да играме, да дојдеме таму, секој ќе изгубија, не се плаши. Од амбиентот, тие ко се Осија публика. Знаеш како е? Али како психи... Англиска атмосфера. Англиска атмосфера. Али како ги спрема судијава, да ти кажам нас, Трифунович беше на најдобрите играчи. Играше халф, после појде во Војводина, дури до репрезентација може да гура. Беше феноменален играч, кој ќе појде во напад, во скратени корни, можеше може да направи гол, тоа чудо беше од играч. Коректор од позади. И за ништо него, никако скокна во дуел со голмано, судијава му покажува црвен карта. Изглоби голмано, тоа значи како да е наместено нешто. Шуица имаше 2-3 шанси, не направи гол. Ние со 10 играчи цело време му играме со 10 играчи, не баѓаме, тие се бранеја. Тие се бранеја цело време. 1-0 поведовме, 1-1. Ама последните минути ни направи гол, е така... Не се че изгубивме такмица. Не да, добиене такмица изгубивме. Влезите во првата лига. Да, да, не влезе во првата лига. Тоа е, тоа, да, да, че, со 10 играчи нема да играш, плюс судијата Ептен ги толерираше нив. Ме сваќаш? Плюс тие, тога дозволено беше да се појачат во квалификациите. Зедоа играчи од ОФК, Београд 1-2, ти, а ние не се појачат. Ти се појачат со свежи играчи. Да, да, дозволуваше, прописите дозволува да можеш 1 до 20 играчи. Ако го пушта клубо, да ви помогне во квалификациите. Тука да привршаме со разговорот, да не испуштиме, уште вие бевте и тренер на Победа, да, заедно со Томе Георгиев. Да, да. Во првата сезона, првото дерби, она сега се гледа и на интернет. Така. Најзначајните моменти, Победа, Вардар, 1992 година. Така. Кога Вардар, професионална екипа, да, не успеа да ве победи во Прилеп, бидејќи вие така ги подготвивте играчите, екипата, да, и физички, и психички, и морално, така да се спротивстават, беше 1-1. Ајде, барем накратко да се подсетиме за овој меч. Па, да ви кажам, ние да со Тоци бевме тога тренери, бидејќи Победа беше оставена, значи беше и финансиски, не можеше да во тој период по раздружувањето од Југославија до ова, остана наш клубов во тешка ситуација и нормално јас и Тоци се прифатиме за тренери да, да работиме без ништо што се вика така, да го спремиме клубо за во таја прва македонска лига, тога државна лига. И скоро месец дена одржаме добри припреми, а знаеме квалитетот на Победа, имаше добри играчи Победа во тоа време,
не беа лоши, беа сите, што може да се да станат и многу подобри фудбалери, и некој не стана понатака. И за таа утакмица, така го спремиме тимот, и физички, и тактички, и психички, нормално знаеме дека ќе биде дерби. Вардар дојде тога со професионален тим, кој ја освои првенството во тогашна бивша Југославија. То, тој тим дојде Вардар да изигра. Бабунски играше за... Бабусите, Бабунски... Зекир бранеше на голот. Да, точно, точно. Значи, има тим феноменален. Тренер му... Чири чисто. Да. Тренер му беше Дјоко. Дјоко Хаджиевски. Дјоко Хаджиевски. Наш добар познаник и пријател. Знаеш како? Али на таа утакмица ние изигравме, што се вика, феноменално. Победа изигра. Дури можеше да ја добие таа утакмица. И за нас и нерешен резултат во тој период беше како победа. И ние со тој тим после стартувавме, имаме добри резултати у почеток, неколку такмици до 10-ти, 10-то коло таму, 11-ти победа, и со тој тим конкурираше да биде првак. Тоа е во сенската полусезона? Да, да, во полусезоната. После, знаеш како, победа во тоа време, спонзори дојдаа некој, да не кажам кој, сметајќи дека ќе го надградат тимот, дека цел ние се трнуе на страна. Но тогаш јас појдов во младинците, то си појде тренер дали во братство од Големо Конјари, не се сеќам точно, така беше. Клубо го презедува друг. Важно, остана тие спомени за... Остана тие спомени со тој тим, значи јас и со тие играчи шо беа тога ден денеска се гледам. Некој замина во Австралија, Тодоровски, Јошевски, Баче, Баче, познат млад фудбалер, беше тога 18, ние со 18 години го пуштаваме, беше бистер на македонскиот фудбал. Да. Тоа можам само да му честитам на Дончевски, кој беше после и селектор, за Баче на состанок на тренери во ФФМА, нешто речето е Баче е македонски бисер за фудбал. И Баче требаше да стане играч број 1 во Македонија. И за репрезентација и ова. И победа, од тогаш не верувам јас дека таков талент ќе излезе. Јас имам внук, тренира 10 години, ама нема тренери, тога имаше тренери во победа. Баче го направи, не сум Баче и други издегуваат млади. Сега нема кој да излезе. Стручната работа, Во победа моментално е на најниско ниво фактички. Клубот сте на никаква организација, нема ништо. Не може да просперира фудбалот и затоа паднат е фудбалот. И шо ова да го кажам јас, не само во Мореврије, кој почнеме тренери, не знам од кој причини тога, дали политика се умеша. Имаше и други постари фудбалери, и моја генерација, кој што треба да ја превземат победа, да работат со сите категории. Нас не требаше да не тргнат од победа. Ние бевме дел од победа и ако станеме, ние во победа. Ако дојде после победа, стана и македонски во Македонија, презедо други. Ама тие нема фудбалски дух, не зна што значи фудбал. Тие дојдоа, направа некој бизнис со фудбалот, со Восона, и на крај победа ја деградира како клуб. Да не кажувам дека е вратија, фактички без име ја остава победа 10 години во Прилеп, да нема фудбал. Е, то се одрасна денеска и денеска победа нема. Јас ги молам овие што се сега бизнисмени некои, нека дојдат, дур сме ние живи, со нашето искуство, ќе им покажеме како клуб може да се организира. Јас бев во тие и сакав да организирам победа, да стане професионален, ама организиран клуб со кој фактички ќе градо, публиката, да бидат колко собственици на клубов. И други, дури такви статути правевме се, ама то ништо. Цел град да застане на победа. Цел град. Да. Затеаш, клубо не може да биде ни мој, ни ваш, ни на некој таму в управа, и спонзор да си. Ако за тебе не стоја градо, публиката не стоја, ти не можеш да водиш клубо. Победа, таков клуб беше. Сега веќе се изгуби тој континуитет. Али ја би да дојат нови спонзори, кој сака да ја зема победа, мора да го има то. Затеаш. Тодоровски, измине нашето време, можеме ни друг па да се составиме, да продолжиме. Ви благодарам за гостувањето и се најдобро. Јас ви благодарам на поканата и да се гледаме и да се чуваме од ова, сега да помени корона, бедки, фудбалот во Прилеп ќе се врати. Ја така мислам дека стадионот се гради, ене, јас врвам тука многу пати,
ќе влезам натре и ќе застанам 10 години овде како да гледам и други пред мене што поминале, што сега никој не се живи. Знаеш како ти друго тоа исто како во дом свој кој ќе напуштиш куќава да се вратиш се, знаеш како е? Тоа е тоа е носталгија. Носталгија и чувство некое. Јас сакам победа да биде врвен клуб во за македонски прилики, да играј во квалификации за Европа, ваму таму. Бидејќи на стадионот ќе се направи. Тоа е споменик. И јас, еве, во надворника биде, за мене најголем споменик во градов, тоа е фудбалскиот стадион. И ако некој најногу прилеп го репрезентирал во тогаш југословенски рамки, може и надвор од Југославија, сега од Македонија, тоа е фудбалскиот клуб Победа, Тутунскиот комбинат и Прилепското пивара. Се три бренда што може некој да ги знае на светски рамки. Тоа се тоа. За други не може. Мермерен комбинат, како и тој беше познат, да речем Пелагонија турист, како транспортно. Тие беа брендови кои сите секаде, сачаш? И се ти еден бренд Победа, ти да го оставиш така, што го знај, секој, се не се движиме, иначе се движиме, што правите ми во Победа, бе, како бе, зошто вака Победа, бе, зошто? Надвор што се, не од прилеп му е криво, зошто фудбало. Јас кажувам за фудбало, а за другите спортови не можам да кажувам, бидејќи тоа може да кажат тие што фудбало на сите ни лежи да. На срце. Фудбало се надеваме на подобри денови. Да, да се надевам, јас се надевам дека. Се надевам. Јас се надевам дека не е проблем. Ја иначе да дојдат на градски, за тоа не одам. Да дојдат на градски да играт и во општинска лига да се ја чудам да ја гледам победа. Да почекаме и да видиме што ќе се случи, да дојдат тие подобри денови. Уште еднаш благодарност и поздрав. Не, да бе.